Партнерската група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата во Собранието на Република Македонија ќе поднесе предлог закон за намалување на акцизата на дизел горивото. Владата на чело со Зоран Заев ги осиромашува македонските граѓани. Покачувањето на акцизата за 3,5 денари е удар по џепот на најсиромашните. Еден просечен граѓанин во просек месечно плаќа 200 денари плюс, односно на годишно ниво. Само поради покачување на акцизата, граѓаните плаќаат 2400 денари поек. Откако власта ја покачи акцизата, цената на дизелот галопирачки се зголемуваше и од 46 денари за литар во времето кога СДСМ ја превземаше власта, денес таа е зголемена на 60 денари. Тоа е покачување за 30%. Имено, додека цената на дизелот се зголеми за 30%, платите и стандардот на граѓаните не порасна ниту процент. Во изминатата година дена, оваа власт само зема од граѓаните. Додека од една страна се фалеа дека со радиодифузната такса кратат од давачките на граѓаните, од друга страна, суптилно, преко одземањето на акцизата, директно им земаат од джепот и тоа повеќе отколку што се фалеа да им заштедиле со радиодифузната такса. Според податокот од ДЗС, во 2015 година во Република Македонија имало регистрирано 163.038 дизел возила. Доколку таа бројка ја помножиме со 2400 денари, колку што впрочем и го чини еден просечен граѓанин покачувањето на акцизата, доаѓаме до бројка од 391.290.000 денари, односно 6.360.000 евра годишно. Ова е само цената која ќе ја платат граѓаните, додека превозниците и транспортерите ќе ги чини над 32 милиони евра, а индустријата над 5 милиони евра. Затоа, ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата ќе поднесат закон за намалување на акцизата и ги повикуваме пратениците и колегите од владеачкото мнозинство да имаат сенс за потребите на граѓаните и истиот да го прифатат и да го гласат.